28. април, ден посветен за херојот Миле Јаневски Џингар, ден за празнување на Средното училиште во Македонска Каменица. Ова училиште на своите надписни табли го има тоа име, името на херојот од оваа општина. Веќе 12 години Средното општинско училиште Миле Јаневски Џингар го прославува својот патронен празник и му оддава почит на ликот и делото на Миле Јаневски Џингар. Горди сме што го носиме неговото име, гордо продолжуваме понатаму со различни активности од страна на учениците и наставниците, се со цел успешно нашето училиште да се промовира во општината, а и пошироко во регионот. Наша обврска, но и задоволство е да ги величиниме хероите кои се бореле за доброто на нашата држава, истакна меѓу другото градоначалникот на Македонска Каменица Димче Атанасовски. Секако дека е чест и задоволство на нас не причинува да ги величиме нашите херои, бранителите, кои се најдоа на браникот на државата во 2001 година, иако поминаа многу години, но ние сепак можеме да кажеме дека сепак паметиме како народ, нема да ги заборавиме бранителите, ќе отвараме нови споменици, нови објекти кои што ќе ги носат нивните имиња и ќе дадеме се од себе да не дозволиме да се заборават или да заминат во заборавот. Во рамки на одбележувањето на патрониот празник на Средниот општински училишен центар во Каменица се организира турнир во мал фудбал со исто име, додека пак во училишниот двор имаше свечена програма и беше изложена опрема и дел од оружјето на специјалната единица Волци.